Почитувани, денес Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Прилеп до Основното јавно обвинителство Прилеп поднесува кривична пријава против градоначалникот Илија Јовановски во врска со донација на патничко моторно возило марка Мерцедес, поради основи на сомнение за сторени кривична дела од член 353 од Кривичниот законик. Имено, општината, застапувана од градоначалникот Илија Јовановски, уште во 2018 година склучила договор за донација, во кој договор општината Прилеп се јавува како примател на донацијата, додека едно здружение се јавува како давател на донацијата, и тоа патничко моторно возило марка Мерцедес, тогаш проценето на приближно 18.000 евра. Во врска со оваа донација, преземени се сите процедурални дејствија за реализација на донацијата, освен најважното: запишување на сопственоста и преземање на владението на донираното возило во корист на општината. После вака преземените дејствија, несомнено Илија Јовановски требало да ги допревземе останатите дејствија, преку кои возилото Мерцедес ќе го преземе во владение и ќе го запише како сопственост на општина Прилеп. На овој начин, имотот на општината Прилеп останал помал за едно патничко моторно возило Мерцедес, односно за околу 18.000 евра, колку што самиот донатор кажал дека вреди возилото во моментот на донацијата. Очекуваме надлежното Основно јавно обвинителство Прилеп во најбрз рок да ги провери наводите во кривичната пријава и после комплетирање на доказите и целокупната релевантна документација да покрене обвинение против градоначалникот Илија Јовановски. Почитувани, доаѓа време на одговорност. Доаѓа време кога секој оној кој што се огрешил пред законот ќе сноси одговорност. Времето на беззаконието и безредието завршува забрзо. Бидете уверени во тоа.